Дивите депонии во околината на Штип и ова лето присутни. Просторот кај Боровата шума над манастирот Света Недела повторно е деградиран со расфрлан шут и отпадоци. На патот над манастирот Света Недела или Миријанина црква кој води кај селото Шашаварлија, натрупани отпадоци шут. Иако комуналните инспекцијски служби постојано апелираат дека шутот треба да завршува на стара депонија, овие слики позаде мене говорат спротивно. Граѓаните не го почитуваат законот и создаваат диви депонии насекаде. Сепак, институциите надлежни за казни треба да профункционираат, а овде на повидок е и дива сеча. Несовесните граѓани ја игнорираат старата депонија кај крстот, за која намената јасно се знае. Градежниот отпад од реновирање, бидејќи знаеме дека е летен период, повеќе луѓе реновираат градот, значи да го одлагаат на старата депонија крстот. И кога сме кај еколошкиот неретни зборовата шума во непосредна близина на градот, да подсетиме дека секирите на дивите сечачи и ова лето не мируваат. Со еден збор кажано, отпадоците шутот заедно со дравократците, законот го игнорираат, наред со институциите.